УЧК, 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 УЧК. Страв од изборен пораз и заминување од Илинденска или во недостиг на демократски капацитет и реална изборна понуда, Ахмети посегна по она што најдобро го знае. Закани за нарушување на меѓуетничката стабилност. Првиот човек на ДУИ од митингот во Скопје му се закани на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски, кој постојано нагласува дека ДУИ е леглото на криминалот во Македонија и време е да заминат од власта. Али Ахмети отиде до таму што му порача на Мицкоски да ги бира зборовите и да не започнува, како што рече, белја. Додека првиот меѓу интегративците се закануваше по мирот и безбедноста во Македонија, неговиот кандидат за претседател на државата зборуваше за европските вредности во дебатата со противниците. Ахмети не заборави да ја употреби и УЧК, ставајќи ја во контекст на нејзината борба и пролеаната крв. Христијан Мицковски аш рит ме гурабија. Христијан Мицковски аш рит ме кекса. Ун јам рит на кул преј гури Христијан че три хере дје гураш преј пуштузве. Христијан, популли им сот гур мби гур бајт калаја, фјал мас фјале низ белаја, мос низ бела. Мицкоски му одговори на Ахмети дека ја разбира неговата нервоза, бидејќи ДУИ се соочени со пораз. Ова не е 2001, туку 2024 година, вели лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, и доаѓа времето за одговори на многу прашања. Заканите од Ахмети не ме плашат, туку ме засмејуваат, порача Мицковски. Заканите доаѓаат од човек пред политичка пензија, помалку и заборавен, но сепак со добро грло, кое го вежба пеејќи по државни институции и партиски прослави. Ја разбирам нервозата и паниката, бидејќи за прв пат сте прочитани и пред пораз. Доаѓа времето за одговори на многу прашања. Ова не е 2001, туку 2024, 23 години потоа. А ДУИ го претвори во криминална организација, од која страдаат и албанците и македонците. Многу брзо денес и кексито и млекото ќе ти преседнат. Прозивките и заканите од Ахмети кон Мицкоски дојдоа истиот ден кога лидерот на ВМРО-ДПМНЕ ја повика албанската опозиција на обединување против власта и заедничка соработка која ќе се темели на принципи.